Благодарам на можноста да се обратам на овој исклучително важен и еминентен собир од областта на рударството и секако и геологијата тука како притежна дисциплина на тоа. И как, во името на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, во чиј состав постои единствената високообразовна установа од областта на рударството и геологијата, ви сакал најискрено да ве поздравам, да ви посакам убава работа, успешна работа, убави заклучоци и се надевам дека единијата која е пред нас ќе покаже дека овие ваквите собири и ваквите, да кажеме, работилници имаат своја важност во делот на она што значи образование, она што значи наука и она што значи индустрија во она што делува ова наша професија. Сепак, оваа прилика јас би сакал да ја искористам и за една друга цел, може би малку далечна, меѓутоа за мене може би далечна, меѓутоа за најголемиот дел од колегите кои сега студираат и сега ќе се запишат на универзитетот или ќе завршат било кој универзитет во Европа од област на рударството и геологијата, сепак многу близка иднина. И мислам дека е важно во овој момент да тоа се моје видување да представам што ќе се случи во иднината за оваа наша исклучително важна професија, која во овој момент трпи исклучително големи притисоци од она што значи општествена заедница, она што значи движење, она што значи невладин сектор, она што значи, да кажеме, заштита на животната средина и сето она што е влие во поглед на зачувувањето на оваа планета во оние нормални, да кажеме, услови за живење. Ние како професија немаме двојбеност во тоа дека првенствено е правото на живот на граѓаните и тука нема што да се избира во поглед на тоа дали се избира индустријата или се избира правото на животот. Сега правото на животот е првенствено во поглед на она што треба да се прави. И затоа мислам дека е важен во овој момент да представам некои мои видувања за она што се случува во иднината. Сировините во секој случај се важен момент и важен императив во развој на било како општество. Она што доаѓа во иднината не може да се замисли иднината без ресурсите и без сировината. Сировината на Земјата како планета се ограничени во својот поглед и во своите димензии од една страна, од друга страна прават исклучителен импакт во животната средина. Ние сакале да признаеме или не, сепак прават исклучителен импакт, кој во крајни на консеквентна линија доведува до промена во она што значи климата, она што значи глобални промени во циклусите, да кажеме, на самата еволуција на планетата и во секој случај го загрзува нашето битисување на оваа планета. Нашата иднина се наоѓа овдека. Јас го морам колегата Ник Стојанче да представи нешто од иднината. Ќе кажам неколку збора. Ова е иднината на рударството и геологијата. Тоа е вселенското рударство, кое ќе дојде на оние генерации кои веројатно сега ќе студираат на половина од својот работен век, ќе мора да работат таму. Ќе мора да работат таму. Бидејќи најголемите ресурси денеска се наоѓаат во Вселената. Најголемиот извор на природните ресурси што ги имате се наоѓаат во Вселената. Може да стигне слайд. Значи, тоа се идните активности во на нашите небески тела. Да, следниот слайд, ако може. Следниот слайд. Тоа се метеоритниот појас кој постои меѓу Јупитер и Марс. Огромен ресурс на сировини. Огромен ресурс. Најголемиот ресурс на најчисти сировини кои може да ги имате во Слънчевиот систем. Денес се формираат огромен број на компании. Огромен број на компании кои вложуваат во оваа технологија. Затоа нашите образовни програми, новите образовни програми, кои сега треба да ги направиме, треба да изучуваат повеќе астрономија, повеќе знаење за метеоритите, повеќе знаење, да кажем, од информатиката, од целинските патувања, оноа што значи иднина на нашата професија. Ова што сега го зборуваме денеска ќе заврши со нас или со некои генерации малце после нас. Генерациите кои доваѓаат после нас ќе го работат ова, значи собираат материјал од она што значи во Вселената. Ако може наредната фотографија. Огромен извор на ресурси и на енергија ни се наоѓа на дофат на раците. Значи најголемите профити, компаниите кои сега се формираат во Луксембург и во Руската Федерација, тоа се огромни средства кои се вложуваат во истражувањето на овие ресурси. И затоа ја сакам само како мотивација за генерациите кои доаѓаат по нас. Нема да правите рударство на Земјата, ќе го правите рударство на блиските наши планети, во меѓупланетарниот простор и нашата планета во тој случај ќе биде заштитена од сите состави кои ги делуваат во поглед на тоа што значат искористување на минерални сировини, ќе зачуваме нашата планета за генерациите кои доаѓаат, тоа е нашиот дом на кој живееме, на кој ќе останеме, меѓутоа од кој ќе излеземе и ќе отидеме на другите планети да го правиме ова многу поекономично, многу поефикасно,
а тоа ќе бидат сепак нашите професии, нашите инженери, оние кои ние ги едуцираме и кои имаме намера да ги едуцираме во едината која доаѓа. Затоа ќе кажам, мора да ги смениме образовните курикулуми во насока на она што значи иднина. Иднината е ова што сакам да ви го прекажам. Тоа е иднината во Билгора на вниманието и мислам дека ќе имате успешна конференција. Се најдобро.